да се отвори сервис за жртвите на секако вид насилство кој што ќе функционира во рамките на Општина Куманово, да се направи регистратор за евиденција на жртвите на семено насилство, да се продлабочи соработката меѓу граѓанските организации, надлежните институции и засегнатите граѓани отворено да зборуваат за проблемите со кои што се соочуваат, а не да ги кријат сторителите. Се дел од пораките упатени од синокешната трибина «Невидливата страна на насилството», организирана во рамките на националната кампања 16 денови активизам против родово базирано насилство од Сдруженијето Биди своја, а во соработка со Советот на Обштината, граѓански организации и надлежни институции за оваа проблематика. Тема на трибината беше психичкото насилство. Ти ги опфатиме сите институции кои што работат на оваа проблематика, се со цел да поттикнеме, односно да ја активираме свеста кај населението дека психичкото насилство е постојано присутно, но меѓутоа ретко кој станува свестен дека е жртва на психичко насилство. Обично дојавите се кога станува збор за физичко насилство или сексуално насилство, но меѓутоа во истиот момент самата жртва е жртва и на психичко насилство. Така да се надеваме дека со оваа трибина ќе поттикнеме на некој начин, ќе анимираме јавноста дека ни е потребен еден сервис кој што функционално ќе работи во рамки на општината и всушност ќе врши квалитетна проследеност на информациите кои што доаѓаат од Центарот за социјална заштита, од Секторот за внатрешни работи и од самите граѓани, граѓански организации. Ќе се направи еден регистратор во кој што ќе бидат евидентирани тие жртви на семено насилство и на сите други видови на насилство и понатаму ќе се проследуваат до институциите со цел да им биде дадена соодветна помош. Насилството реално е насекаде околу нас, но советниците и институциите заедно треба да направат стратегија за борба против овој горлив проблем, смета председателката на Советот Ивана Ѓоргиевска. Дебатираме на една горлива тема како да се справиме со насилството, односно да придонесеме да се направат институционални сервиси кои ќе придонесат за решавање, односно за прифаќање на жртвите на семејното насилство. Насилство постои и раѓа насилство. Насилство постои меѓу врсниците, постои во браковите, постои во постои секаде околу нас. Наша работа е, нели како на совет, како председателка, јас како председателка да се заложам ова насилство некако да се стави во рамки и да имат каде да се пожелат и каде да поберат подкрепа жртвите на насилство. Денешната дебата ќе биде само еден почеток, не дека порано немало дебати и дека немало напори да се справат советниците и институциите со насилство, меѓутоа еден почеток да се направи една стратегија за борба против насилство. Заеднички мора да се избориме да создадеме подобри услови и поголема вклученост на институциите со цел секоја жртва на насилство да биде заштитена, порачува советничката Невена Величковска. Вела дека зборот е најмоќното оружје, но чувствата се најтемната страна. Заеднички треба да изградиме систем кој што ќе овозможи еднаков третман и заштита на сите инволвирани во овој процес. Не е лесно да се збори на оваа тема, животот е борба и заеднички мора да се избориме да направиме подобри услови и поголема вклученост на сите институции и секоја жртва да биде заштитена. Ни престои голем период каде што сите заедно ќе мора да работиме во однос на оваа тема, да ја кренеме свеста за оваа прашање, да направиме едукација на нашите граѓани во Општина Куманово, во Република Македонија, со еден вид на кампања, многу активности и вклученост на сите институции. Се надевам дека реално сите и искрено сите институции ќе се вклучат во оваа борба и заеднички ќе издвоиме победа. Во рамките на националната кампања 16 дена активизам, Сдруженијето Биди своја заедно со советничките и граѓанските сдруженија, неодамна символично засадија 16 портокалови хризантеми во центарот на градот.